Нарушувањата на организмот се основа на многу болести. Возрасните луѓе имаат послаб имунолошки систем, бидејќи сите процеси во телото се забавени. За да го зајакнеме имунитетот на природен начин, потребно е да воведеме здрави навики. За дел од нив ќе говориме денеска со нашиот драг соработник и пријател Зоран Никалјевиќ, пчелар, билкар и познавач на голем број традиционални рецепти. Ќе представиме неколку традиционални рецепти денеска овде во студиова. Зоран, добар ден, добро ни дојдовте. Добар ден. Рековме, ќе зборуваме најпрви за имунолошкиот систем, за негово зајакнување, но ќе подсетиме кои се оние фактори, причинители кои го намалуваат имунолошкиот систем. За подобрување на имуниот систем, мене ми се чини дека прв избор се пчелните производи. Значи, драстично ќе ја подобрат состојбата или доколку е нарушен, или пак ќе овозможат една добра превентива, знаете, одржување на оној на биоравнотежа на организмот. Меѓутоа, јас овде дека би додал она што нас не мачи во последните 3 години, тоа е овој COVID-19 грип, кој што дополнително создава проблеми и сигурно го намалува овај имуниот систем, и познати ни се оние состојби: хроничен замор, малаксалост, главоболки, нарушување на концентрација и на паметење. Иначе, за здрав имунитет во принцип потребни се 4 работи. Потребно е овај здрав живот, здрава животна средина, сакаме да кажеме, да не живееме кај што е загадено, нели? Второ, здрава исхрана, каде што пчелните производи имаат доминантно место, јас би рекол, заедно со овошјето и зеленчукот и со други работи, и движење. Нели? Движење, физичка активност, без тоа не можете да бидете пасивни, да водите еден таков начин на живот. Четвртата работа е сон, добар сон. Ова е алка од 4, ова се 4 алки на еден синџир, и доколку пукне едната, има домино ефект врз сите други. Знаете, јас би почнал со, доколку може веднаш, со пчелните производи. Да ги набројиме пчелните производи кои помагаат за подобро здравје, за подобар имунолошки систем. Се обраќаме на лицата од трета доба за нашите гледачи. Да. Сите помагаат. Сите помагаат. Јас лично би почнал да кажеме со прополис и со пчелин отров, кој што воопшто не е популарен, многу малку се знае и луѓето тргаат глава кој ќе чуат за него. Меѓутоа, медот е најпознатиот пчелин производ. Треба да се користи мед. Не мора многу, не мора многу. Јас на сабајле, например, пијам бело кафе, кој ќе станам и ставам обавезно една лажица мед. И вистински окрепува, знаете, медот е пребогат со витамини и минерали, овозможува создавање на хемоглобин во крвта, поправа функција на бубрези, дава енергија, враќа, бргу враќа потрошена енергија, и што е најважно, многу подобрува искористување на витамини и минерали кои што се внесени преку храната. Значи, познато ни е на сите дека медот помага против она несоница, мед и млеко, нели, навечер еден сат пред ова може да се земе една шолја млеко, топло млеко со мед, уште ако е баграмо мед, ќе помогне најдобро. Помага медот и за други работи. Ние одека на имунитетот сме сконцентрирани, или ако се изгорите, или ако имате некоја драскотина на кожата, можете да ставите мед. Доколку немате во моментот ништо, многу ќе помогне против рани, значи и такви работи. Вториот производ, кој што одека ќе ни треба за една инхалација, тоа е прополисот, еве го, ексклузивен производ на ексклузивен производ на пчелите. Прополисот е всушност смолеста материја, ова е алкохолен, алкохолна отопина, алкохолен раствор, тинктура. Тоа е смолеста материја која што пчелите ја користат за одржување на хигиена, односно права стерилна средина во нивното живеалиште. И чисто е како во апотека, така пише во литературата. Иначе, прополисот е изморедно средство. Зашто? Затоа што ниједна бактерија нема развиена отпорност на него, ниту пак оштетува сревна флора. Он има дејство како еден вид антибиотике и не оштетува сревната флора, а знаеме дека антибиотиците тоа го прават.
повеќето антибиотици и оште туа стремната флора, нели ги уништуваат оние корисни бактерии, па пиеме пробиотици и така натаму. Друго зашто е користен прополисот, подобрува циркулација, зајакнува имунитет. Меѓутоа, многу корисно дејство има и доколку имате некои проблеми со дишните патишта, знаете, со нарушен имунитет, проблеми со дишни патишта, треба едноставно да се користи, може и како превентива да се користи, знаете, да се ставаат капки прополис во некоја течност, во чај, во млеко, во вода на крајот на криштата. И прополисот би сакал да нагласам дека има изразито антиканцерогено дејство и делува против слободните радикали. Слободни радикали, знаеме, виновни сезони е најтешки заболувања. Доколку неконтролирано се размножуваат, директно удираат на имунитетот, на овој чиме паднат на имунитетот на човекот, отворен фронт има за напад и настанок на најразноразни болести, како што се, на пример, атеросклероза, катаракта, рак, Алцхајмерова болест, Паркинсонова болест, многу други, знаете. Накратко, за да го искористиме рационално времето за овие производи, јас сега би сакал да искористам... Да, рековме, инвитивме на гледачите, дека ќе бидеме конкретни, ќе кажеме неколку рецепти по ваш избор, бидејќи би сакала да нагласам дека голем број луѓе ве контактираат, ве бараат и со најразлични здравствени проблеми. Да, често име запираат, најчесто име запираат, знаете. Ајде сега да покажете контакта. Оно што ни е потребно за... ќе видите за широк дијапазон на тегоби, е топла вода, негде околу 2-2,5 децилитра. Значи, не смее да биде водата зовриена, затоа што ќе си направите проблем доколку вдишувате пареја која што има 95 степени, или ќе имате проблем со слузокожата на дишните органи. Значи, тоа, прополис, ни треба 20 капки. Само јас се извинувам, морам на очери да ставам. Еве, ставивме, може би и повеќе. И потребна ни една лажица мед. Сега ова изгледа овака, како најобично средство, но ќе видите дека во емпиријата, во праксата е докажано. Еве, разматуваме и една пуна лажичка. Ќе повториме дека ставивте топла вода, ставивте прополис 20 капки, да, и една лажица мед. Може 25. Ева овака, ова да се растопи. Да се растопи ова. Медот ќе го затвориме и се врши инхалација. Инхалацијата, ова е многу корисно средство, ова е ефтино по продавниците, по апотеките се продава. И инхалацијата мора правилно да се врши. Значи, рековме да не е врела водата. И овој клун се става на носот до висината на горната усна и се вдишува на нос. Се задржува секунда-две и се издишува. Е, тоа отприлике вака би изгледало. Вдишуваме неколку секунди, задржуваме секунда-две и издишуваме. И ова се прави два пути на ден, наутро и навечер. И, колко време отприлика се препорачува да се минути. Прави ова инсталација? 20 минути, 20 добро прашање. 20 минути ова се прави во еден правилен ритм, рековме. Значи, да не брзаме, да не нема потреба. Е, сега оваа инхалација што ја кажав, зашто ја кажав? Затоа што има изморедно корисни состојки како што се прополис, како што е медот. И делува доколку гледачите се препознаат во некој од овие симптоми, обавезно да ја користат оваа инхалација. Навистина помага, во праксата е докажено и научно е докажено дека сите овие состојки на прополисот, кои што ние скратено ги кажавме, дека всушност помагаат против следниме болести. Против нарушен имунитет, она првото што ние денес бориме. Потоа некои проблеми со дишните органи, инфекции, некои заболувања на дишните органи, како што е, да кажеме, астмата, како што е бронхитисот, хронично обструктивна белодробна болест на ХОБ, што го викаат, и така натаму. Меѓутоа, особено за астмата, би сакал да кажам дека е корисно ова дејство. И инхалацијава треба да се прави некои 7 до 10 дена
ќе видите по потреба, нели, кога ќе осетите големо подобрување, тогаш е вистинското време да прекинете, можеби да направите, ако се врати, повторно се прави. Следните пчелини производи, нели, се матична млеч, пчелиниот отров, поленот и пергата на крај, ќе кажеме накратко, матичниот млеч е ремек дело на пчелното друштво. Всушност се работи за една ретка материја, величеста материја, која што извонредно помага за когнитивните функции, за паметење, за концентрација, помага и за дишните проблеми. И на вистина има, дава енергија, враќа енергија, подобрува многу функции кај човекот. Значи, едноставно треба да ја користиме. Доколку имаме проблем, например, со астма, освен прополисот и медотоа инхалацијава, може обавезно да се користи матична млеч, најчесто помешана со мед. Меѓутоа, стварно има извонредно дејство и доколку се оштет дишните органи поради дејство на овој грип, ковид или од било која друга причина, нели, обавезно треба да се користи матична млеч, го олеснува дишењето и намалува број на астматични напади. Веднаш да поминеме и на пчелиниот отров. Пчелиниот отров, според мене, ако не е број 1, онда е број 2, тоа е прополисот како број 1, пчелиниот отров број 2, може лесно да биде број 1, као најквалитетен, најделотворен пчелин производ, исклучително е јак антиревматик, подобрува многу функции, регулира, намалува, односно, висок крвен притисок, намалува и холестерол во крвта, со тоа спречува и кардиоваскуларни заболувања, спречува создавање на оние плакови и покрвните садови. Меѓутоа, исклучително силно дејство има против разноразни воспалени, особено на крвните садови, на и на зглобовите и на нервите, нели, делува против разни неуралги. И на зглобовите е исклучително корисен пчелиниот отров, оние, знаете, познати артрози, гонартроза, коксартроза на кукот и така натаму, пчелиниот отров е тука ненадминат во дејството. Исто така и против болести кои што се е резултат на тромб, на тргна тромб, како што е срцев удар или мозочен удар, знаете, тоа е многу поретко кај пчеларите. Пчеларите многу поретко заболуваат од кардиоваскуларни заболувања, токму заради тоа што го има ова дејство на разредување на крвта. И исто така и поретко заболуваат и од ковид, ќе видите, или па поминува, доколку и се заболат, ќе поминат многу полесно. Последниот пчелин производ, тоа е поленот, поленовиот прав. Тука би сакал да разрешим една дилема, односно заблуда. Оној што лета поленов прав низ природата, или кога дува ветер, тој е алерген сам по себе, особено некои растенија како што е амброзија, нали, може да создадат проблеми. Меѓутоа, процентот, според некоја статистика, е 2%. Значи, 20 од 100 луѓе реагираат на тоа. Додека поленот кој што го внесува пчелата, кој што го собира пчелата и го внесува во овие сачето, во, нели, во ќелиите на сачето, е делумно обработен производ и овој полен е, како таков, по правило не е алерген, не предизвикува алергореакција. Што значи повеќе луѓе можат да го користат? Може, е, тука е процент од 2 промила. Значи, 20 во 1000 може да покажат некоја алергореакција. Иначе, поленот е вистински рудник на витамини и минерали. Ги има сите минерали, речи си сите минерали како што ги има и во крвта. Особено е богат со бакар, со железо и со манган. И поленот многу треба да се користи против во состојби кога рековалесценти се изморени, замор, падната функција, моќна концентрација на паметење, знаете, недостаток на енергија, едноставно буди, едноставно го повратува организмот. А токму ваквите состојби се карактеристични за лицата од трета доба, за и од четврта доба, за лицата кои се возрастни, кај кои имунитетот опаѓа и имаат повеќе. Така е, така е. Не можеме да спречиме процес на старење. Сите, нели, некоја сме биле млади, полека се раѓаат деца, доаѓаме кога нашите деца имаат деца и така, тоа е неминуен процес и така и треба да биде, нели? Меѓутоа, еве, едноставно треба да си посегнете по некои пчелни производи, зашто да не?
Ева, не мора сите пчелиниот отров, да кажеме, се користи во некои други ситуации. Меѓутоа, поленот една смеса, идеална смеса би било со мед да помешате овај поленов прав и да ставите овај матична млеч. Помага за сите овие што ги набраа. За сите овие тегоби што ги набраа. Изморедно е средство, едноставно се ремек дело на пчелните семејства. Би го привршиле некако разговоров еве со совети до нашите гледачи, до оние кои следат оваа емисија. На прагот сме на есента, доаѓа зимата, се грижиме сите за нашето здравје, нели? Да. Се споменуваат нови случаи на COVID-19, значи како да се подигне имунитетот, да се одржи за подигнувањето на имунитетот. Значи користење на пчелни производи, еве во еден чај кој што е создаден од еднакви делови ехинацеа, планински чај и плодот шипка, значи еднакви делови, се зиме една супена лажица од смесата, се попарува со 2 дл врела вода, остојава 10 минути, се процедува и се засладува со мед и со и се става малку сок од лимон, нели? Ево, ова е еден од најдобрите чаеви за одржување на имунитетот. Спиите доволно. Бавите се со некоја рекреација, одите, шетајте. Овај, јас познавам пуно пензионери кои извонредно изгледаат за свои години. Јас не можев да верувам. Еден човек, добро, он е бивши спортиста, 71 година, изгледа ко дечко. Знаете, навистина, овај, и исто така, стално купува мед од мене. И тоа би било корисно. И само сакам да кажам за чајот жалфија, кој што многу подобрува имунитет, особено доколку имате проблеми со дишните органи, слуз, шлајм во дишните органи, помага ги разредува и помага изфрдлање, и има исклучително антибактерицидно дејство овој чај. Малци има опор вкус, не е баш вкусен, меѓутоа ќе ставите мед и дополнително ќе си создадете еден бустер на за подобрување на здравјето се става и сок од лимон. Морате во овој чај морате да ставите, има опор вкус, не е баш најзгоден за пиење. Зоран, благодарам за тоа што бевте гостин во денешното издание на емисијата Трета доба. Ќе соработуваме секако. Како во изминативе многу години, така и во иднина. Имате непресушен извор сте на рецепти, на совети за нашите гледачи и доколку сте и вие расположени, ќе ве поканиме повторно. Имам и веб-сайт, почнав да го, да ги пласирам сите овие работи, меѓутоа полека, онолку колку што имам време, со билки до здравје.мк, сите ситно напишани на латиница, сите заедно. Да. Ќе најдете пуно и до прва престои, нели, пласирам разноразни рецепти, кажувам за разни билки, за разни заболувања и така. Благодарам многу. Молам, поздрав на сите гледачи.